Добро вечер на сите, посебно на нашите драги гости од Скопје, поштуван генерале, поштувани драги пензионери, спортски работници, ученици кои вечерва сте пристигнали на оваа трибина. Спортот е навистина битен за една држава, за еден град, за едно училиште, за еден колектив, за еден универзитет како што е нашиот Гоце Делчкев, кој негова навистина одиша политика во делот на спортот, кој одржува и финансира 4, наскоро 5 клубови и кој навистина многу вложува во нашиот спорт. Ние како општина имаме обврска да го помагаме спортот. Вчера овде имавме седница на Советот на општина Штип и кога беше спортот, да ви кажам, дискусија имаше многу. Пари секој пат недостасуваат, но пари има доволно ако се има желба. Ако се навистина паметно распределат тие средства, ако им дадеме шанси на поединични спортови. Токму затоа трибина вечерва е за мене многу значајна и битна, затоа што нашиот град има 10 клубови во прва лига, често пати во одредени спортови има по неколку клубови. Општината помага максимално колку може и битно е дека мораме да ги стимулираме сите оние таленти и деца кои се вложуваат во поединични спортови. За мене во пинг-понгот, да речеме, браќата Барбарееви од порано. Потоа мислам дека Прошев играше, имаше еден Прошев, така ли, пинг-понг. Потоа морам да го спомнам Костовски, кој е страшен талент во делот на пинг-понгот. Тука е веќе го поздравиме. Мислам дека тоа се деца кои знаат да се вложат во тој спорт, имаат одлични рефлекси, неверојатни интелигенции, постигнуваат врвни резултати. И ние мораме да им помогнеме како локална самоуправа да сепак они растат, тренираат во подобри услови, да им створиме амбиент, да навистина на крајот постигнуваат и врвни резултати. Во нашиот град многу поединечни спортови дале врвни спортисти, од борењето до каратето, боксот. Пинг-понгот има многу значајно место и нашите клубови навистина се репрезент на овој спорт во наши рамки, па и пошироко. Има некои земји кои многу вложуваат во пинг-понгот. Држиме на Кина, навистина тамо е тој национален спорт, кој ги гледате со која брзина размислуваат, како се брзо игра, кои рефлекси, навистина ти луѓе треба да им се воскитувате. Ние мораме да ствараме спортски арени повеќе во нашиот град и спортски терени. Тоа ни оврска за да стимулираме масовен спорт. Направивме 15 на спортски терени за минатата година. Никој пат порано не биле направено толку терени. Во секоја населба, во секоја урбана заедница, во сите спортови да можеме да дадеме шанса на децата. Мораме да ги зачуваме нашите спортски сали каде вие тренирате, но мораме да створиме уште по-професионални услови за тренинг. Така да ние како локална самоуправа ќе го стимулираме спортот, тука нема дилеми, ќе го помагаме финансиски, бидејќи сме дел од тој спорт, а нашата порака е дека преку спортот, спортувањето, најуспешно ќе се справиме со сите оние поруци кои го напаѓаат младиот човек во нешто време, а тоа е алкохолот, никотинизмот, дрогата, криминалот и така натаму. Затоа мислам дека едно здраво општество, една здрава општина и администрација во тој дел мора максимално да се вложуваат. Ние имаме амбициозна програма за идната година, да продолжиме со интензивна изградба на спортски терени во нашиот град. Мислам дека во тоа ќе успееме, но ќе ни биде посебно драго ако успееме спортскиот комплекс Джексон да го покриеме како наша градска сала и таму ќе створиме навистина одличен амбиент за одржување на помасовни манифестации, каде ќе има доста присутна и публика, но пред се ќе има спортистите добри услови за спортување. Нека ни простат оние кои во некои моменти кога имале прилика да учествуваат на меѓународни напревари, а ние не се може да им помогнеме, но верувајте дека нашата локална бизнис заедница е спремна да го помогне спортот. Затоа вечерва верувам дека ќе се отворат нови видици во овој спорт. Мислам дека децата ќе пројават интерес да спортуваат, а ние како постари и наша желба е преку нашата мала помош, символична помош, но преку нивниот ентузијазам, тие да постигнуваат врвни резултати, да го презентираат нашиот град не само во рамки на државата, туку и на балканско и светско па и европско ниво, нели? И на крајот, како репрезентант на овој град, бидат најдобри амбасадори и на неговиот спорт, но пред се и оние цели што ги тежнееме ние како локална самоуправа, нашиот град да биде навистина европски град. Мислам дека преку спортот тоа ќе го постигнеме. И благодарам. Очевидно што чест да ги представува, да ги представувам и членовите од Пинг-понг Федерација на Македонија, председател присутен, господин Габовски Јован, на тоа за Габовски Јован.
господинот Ивица Гласновики. Посебно ми е чест да го поздравам еден од новите меѓународни судии со европска лиценца, господинот Предраг Човович. Значи, ставот и мислењето на нашата федерација ќе го каже токму председател на федерација, господин Габровски Борев. Добро вечер од мене, во моје лично име и во име на Федерацијата за пинг-понг. Посебен поздрав до градоначалникот и до членовите на универзитетот. Со идејата ваша и поканата за вечерашно присуство бев посебно искрено позитивно изненаден и ја поздравувам и идејата и активностите како многу позитивни. Инаку, како председател на Федерацијата, јас сум во краток период ја водам оваа Федерација не цели 2 години. За тоа време можам да кажам дека нашите пинг-понгари, како представници на Република Македонија, беа и на европско и на светско првенство, на медитерански игри и на неколку балканијади, и конечно се деси сега набрзо да донесеме и најсвеж пример медаља, трето место бронзена медаља од балканските игри. Се надеваме на поголеми успеси, кои што ќе бидат како резултат на сите наши активности. Посебни честитки за активностите кои што ги има градоначалникот и општината во делот на спортот, па и во пинг-понгот. Нешто како моја сугестија или лично мислење, плюс зашто сакам да дадам посебен акцент е дека образованието од најмалите, од основните училишта, треба да учествува во делот на сите знаеме дека има физичко воспитување, сите знаеме дека има спортски сали, меѓутоа малку поактивно, пореално, затоа што спортот, како што рече градоначалникот, е онова што ќе ги воздигне нашите деца, ќе им додаде позитивен дух, ќе ги натера да се дружат и така натаму. Мислам дека од основните чекори почнуваат од пионерските денови и дека треба во делот на образованието, посебно пинг-понгот, кој што е еден мирољубив спорт, кој што не доаѓа до директни конфликти меѓу учесниците во самиот спорт, може многу да допринесе за развој на децата. За делот на надпреварите, за нашите активности, не би влегувал во детали, затоа што тоа ќе го направи генералниот секретар. Уште еднаш би сакал да ве поздравам сите и да го искажам моето задоволство и чест што сум вечерва тука со вас. Необично чест и задоволство и да го поканам еден од најдобрите пинг-понгари во општина Штип во последните деценија. Човекот кој што вложи многу напори во овој пинг-понгарски спорт и кој што во овие возрастни години неселично своето богато искуство стекнато со години го пренесува на младите генерации. Се представува голема чест и задоволство да го повикам Кире Барбарев. Благодарам на поканата. Почитувам градоначалник, почитувам председател на Пинг-понгарскиот сојуз на Република Македонија, почитувани гости од Скопје, почитувани љубители на пинг-понгот, почитувани спортски работници, почитувани ученици. Јас ќе се обидам многу кратко. Моето излагање е да го фокусирам на два елементи. Првиот елемент ќе биде да се обратам на најмладите во салата, а втората цел ќе ми биде да се обратам на возрастните, односно на луѓето кои што денес носат одлуки за спортот и кои што на некој начин цел живот се во спортот. Значи, мислам дека спортот, меѓу кој што е и пинг-понгот, се меѓу ретките спортови кои што прво и по дефиниција и по класификација за она што представува тежина на спорт, бидејќи таму методологијата е утврдена, представува можеби еден од најтешките спортови. Но како и да е, секој спорт има своја тежина. Ништо друго во животот не може да не научи толку на трпеливоста, на храброста, на смелоста, на упорноста, на чувството за ритам и за мерка како што може спортот и тренингот. Бидејќи вежбањето и дисциплината во текот на спортот се можеби едни од најосновните и најважните работи. Зошто го зборувам тоа? Затоа што најврвните спортисти и најголемите победи дошле откако спортистите научеле да поднесуваат порази.
И поразот во спортот ја има она воспитна компонента во која што доколку се прима со скромност и доколку се прима со воздржаност, може да излечеме многу поуки за да можеме понатаму да се посветиме и да можеме да дојдеме до она што треба да представува победа. Така да јас ги охрабрувам сите млади во денес присутни во салата да се занимаваат со било каков спорт, бидејќи јас доаѓам од пинг-понгот, ве убедувам дека пинг-понгот е еден од најубавите, најемотивните спортови, бидејќи секој поен е на некој начин различен, иако изгледа дека е тоа многу исто. Втората работа за која што мислам дека оваа трибина може да се искористи е начинот на кој како може да се подобри функционирањето и развојот на не само на пинг-понгот, туку и на другите индивидуални спортови, она што го спомна градоначалникот. Јас ќе се обидам многу кратко да посочам неколку примери за кои што верувам дека со тие примери може, доколку најдеме некаков заеднички јазик овде и во општината и на универзитетот, но и во бизнис заедницата, да направиме еден многу голем пробив. Зошто го велам тоа? Универзитетот од 2009 година формираше универзитетски спортски центар. Од 2009 до 2014 година во состав на универзитетот се 5 поранешни градски клубови. За 4 години некој може да има многу различни коментари и ставови. Кошарката е денес во прва лига. 30 или не знам колку години кошарка во градот немаше во прва лига. Да не зборуваме за пинг-понгот и за каратето и за некои други индивидуални спортови. Денес универзитетот троши 2,5 милиони денари за кошарката. Останатото околу 500 до 1 милион денари се за сите останати спортови. Пинг-понгарите станувале 5 години поред прваци на Република Македонија со 200.000 денари годишен буџет. 200.000 денари. Јас имам некакви информации, градоначалникот е тука и тоа може да го потврди. Општината издвојува некаде околу 20 до 22 милиони денари за спорт. Ова немојте да го сватите лично градоначалници, туку еден обид да направиме поинаква стратегија за она што може да биде градот. 17 или 18 милиони трошат фудбалерите. Не велам дека не треба да трошат, но тоа е друга димензија, тоа е спорт кој што треба да размислува градот како ќе се финансираат. Со 17 милиони денари или 10 милиони денари или поделба на буџетот во кошарката денес, во одбојката, во пинг-понгот, во каратето, вие нема да разговараме ние денес дали ќе го победиме Куманово или Прилеп, туку ќе разговараме дали ќе победиме некој од Белград, дали ќе победиме некој од Лјубљана, дали ќе победиме некој од Минхен. Достигот на пинг-понгот заврши 95 или 2000 година со 5 пати поред шампиони во Република Македонија и некакви поранешни успеси. Така да, голем дел од индивидуалните спортови со добра стратегија, бидејќи има сериозна оправданост денес финансирањето на тие спортови. Сериозна оправданост. Ако денес не се даде, вие знаете на првиот надпрво на кошарката во Штип каква магија беше тоа. Каква друга димензија беше во салата на град кој што 30 години немал таков настан. Поранешни беа одбојкарите, ми се чини со правењето на една екипа во 96-та, 7, не сеќавам точно која година. Така да станува збор за истите средства со спојување на она што го дава универзитетот, што може да го даде градот и заеднички напор на она што може да го дадат останатите во средината, верувајте дека ние може да разговараме за балкански резултати прво и да разговараме за европски и за светски резултати. Еве, оваа трибина ја користам бидејќи верувам дека ова кој што го зборувам го зборувале и порано многу луѓе, меѓутоа со создавањето на универзитетскиот спортски центар се отвараат други можности и други димензии. Затоа ве охрабрувам да најдеме некако начин да се избориме заедно она што го финансираат граѓаните за спортот, да може да се направи одна со сериозна стратегија и акционен план за спортистите. И за крај, ми беше интересен еден многу поучен пример. На островот Тасос во Грција, кога се симнувате со бродот, има еден мал споменик, тие што биле го забележале. И ме интересираше што е значењето на тој споменик и кој е тој човек на тој споменик. И прашав еден од локалните жители, тие ми кажа, тоа е првиот граѓанин од островот што влезе во репрезентацијата на Грција за гимнастика на Олимпијадата 2002 или 2004. Така да, споменици не се градат само за народни херои, тоа е важно, меѓутоа важни се и луѓето кои што 30, 40, 50 години работат и дават некаква енергија. Дали се тоа цени или не се цени, тоа е и не е толку важно, важни се резултатите кои што се оставаат. Така да,
универзитетот стои на располагање за создавање на еден сосема поинаков концепт, но на што може да бидат спортските резултати од општина Штип. Значи, јас доаѓам од пинг-понгот, но верувајте дека во моментот најмалку се издвојува за некакви спортови како што е пинг-понгот. Со тројца играчи во репрезентација, значи тројца играчи, со еден играч од Кина или со еден тренер од Кина кој што верувајте нема да чини повеќе од 1000 или 2000 евра. Ние може да разговараме за други одскоци на резултати. И тоа долгорочно, не за 2 месеци или за 1 месец. Ја ве поздравувам, не сакам да одземам повеќе од вниманието, бидејќи мислам дека суштината на нашата идна работа треба да биде на тоа поле. Ви благодарам. Да го повикам господинот Трајчо Барбарев, еден од основоположниците на пинг-понгарскиот спорт во општина Штип, кој што целиот свој живот го посвети само на пинг-понгот. Молам господин Барбарев, повелете, Почитувани гости, дами и господа, чест ми е да го поздравам покровителот на оваа трибина, градоначалникот на општина Штип, примариус, магистар Илчо Захариев и председател на Пинг-понгарската федерација Јован Гамевски, секретарот на Пинг-понгарската федерација Ивица Гласновиќ и Чоловиќ, меѓународен судија, еден од најдобрите судии во Европа. На мене ми падна честа да говорам за историјатот на пинг-понгот, како во светски рамки во Македонија и за градот Штип. Мора да кажам, никој пат не е бил точно објаснето и утврдено од каде потекнува пинг-понгот и каде за прв пат се ова формирала спортска грана која се бројува меѓу најбрзите и најдинамичните игри со топка. Првите игри, бидејќи бил како спорт за се играло во царските дворове во Кина, бил спорт за привилегувани луѓе, така и затоа пинг-понгот е еден од најмасовните спортове во светот. Само за податок, например, да кажеме дека во Кина незванично се околу 20 милиона регистрирани играчи. Во 1901 година се направени правила, тоа се направени во Англија и тие правила бидејќи не учествували и другите федерации од другите земји, само важеле за во Англија. Се играло до 30, како што реков, и 50 поена. Кога во Македонија прв пат се играл пинг-понгот. Се споменува дека во 1932 година во Скопје се почнало да се игра пинг-понгот. Основачи во тоа време биле Боте Ботевски, кој работил во синдикатот, и тоа била иницијативата да се формира тие клубови, секции. Бидејќи во тоа време, како секаде во Македонија немало специјални спортски продавници, така да реквизитите, спортската опрема се набавувале од поголемите центри, од Београд, Загреб, Лубљана. Првите надпревари се одржани во 34-та година. Тоа се формирани првите екипи во Скопје. Тоа се екипите работнички, кои Студент, Слога, Шаро Тетово, Гоце Делчев од Прилеп, екипата исто така на работнички учествува на државното првенство во Лубљана. Прво званично републичко првенство во Македонија е одржано на 1 и 2 месец 1947 година во градот Тито Велес. Како спортски работници во тоа време, кои работеле во федерацијата, се можеме да ги спомнеме Милан Паневски, Душко Симовски, Петрески, Кирил Джингов. Тоа се луѓе кои го пропагирале пинг-понгот во Република Македонија. Исто така и Бошко Бошков, кој беше и председател на Пинг-понгарската федерација. Познати играчи мора да ги спомнеме Душко Симовски, Манойловски,
Миладинови, кој е бил неколку пати републички првак. Потоа иде друга генерација, тоа е Атанасовски, Мац, Базерковски, Палилулевски, Каледжиски, и тука мора да, како последен ќе го спомнувам, го спомнувам, тоа е Блажев, кој има неколку презимиња, тој доаѓа како пионер од Бугарија и тој го донесува во Македонија прв пат донесува спинот, топ спинот, спин кој денеска не може да се замисли во играта на пинг-понгот. Исто така, во тој, после таа генерација се појавуваат помлади генерации како Јорданов, Кикиритков, од Штип, Мавцовски, Јочковски, Саити, исто така долгогодишен, Миле Петриски, кој е 11 или 12 пати републички државен првак, тука Саити, Агон Саити, и како што реков, од Штип се појува млада генерација, покасно ќе збореме, тоа се браќата Ване и Кире Барбаре, Богатинов, Саше, Китанов, Роберт, тука се Смолич, Саше, Кралев, Александар, кои се оставиле белег и печаток за популаризација на пинг-понгот, како за градот Штип, така и за Републиката. Па дури овие млади пинг-понгари, како што ги спомнав, постигнуваа и на ниво на југословенско ниво. За ова да го постигнуваат исто така федерацијата, пинг-понгарската федерација на Македонија доста е придонела. Таа е организирала семинари за тренери, бидејќи не можеме ние да замислиме да едни млади пинг-понгари да стекнат знаење ако ние немаме кадар. Така да федерацијата доста помагаше, испраќаше тренери во поголемите центри. Мора да ги споменеме, меѓу првите тренери е Џоко Митриски покоен, Стево од Прилеп, покасно исто така и јас сум пратен на тренерска школа во Бадија, тоа е 77 година, така да голем допринос даде и пинг-понгарската федерација за организирање, за семинари, за тренери, за судии. Исто така се организирани меѓународни првенство, е организирано државното првенство 1968 година во Македонија, е одржано Балканско првенство, доста други државни првенства, се одржани средби меѓу републиките. И исто така, во 1999 година, федерацијата, бидејќи станавме самостална држава, и ние моравме да избереме за репрезентацијата селектори, тренери и така. Во 1992-93 година ми падна, тоа е и за мене чест, но и за градот, сум избран како прв селектор на репрезентацијата на Македонија во 1992 година, а тоа е сум избран од председател, од изручно, од самите тренери, како еден од најуспешните тренери, бидејќи тоа ги покажуваат резултатите. Покасно ќе наведам овие деца од Штип што са играле во клубот, а мора да кажам, нашиот клуб се викаше Брегалница, и по тие големи заслуги и бев избран едногласно од самите тренери за селектор на репрезентацијата на Македонија. Кога зборуваме за пинг-понгот во Штип, мора да кажеме дека пинг-понгот во Штип мора да го спомнеме пионерскиот дом Вита Попилданова. Сите млади дечиња се собиравме во пионерскиот дом Вита Попилданова. Тамука се во разговор, неврзан разговор, кога ги прашувам овие сега што ќе исполнам играчи што се го боволе, сите
са рекле дека првите почетоци се во пионерскиот дом Вита Попожданова. И од тука потекнува секцијата со формирањето на секција во пионерскиот дом Вита Попожданова 1950 година на 5. мај. Како иницијатори се споменува руководителот на пионерскиот дом Галаба Успрцова, Митко Бардаров, пионерите Михајло Балов, Тодор Кралев и покасно јас се уклучувам тамо после 5 години и до ден денеска сум активен член на пинг-понгарскиот клуб денешен Гоце Делчев и мора да кажам дека нашиот клуб има доста како се спонзорите се уволе се имињата се менувани во Брегалница, Мак Промет, Гоце Делчев, Југо Кокта. Но мора почетоците, како што реков, се во пионерскиот дом, но се играло во школи, во Соколани, се играло во Ново село, во гимназијата, во стариот пензионерски дом. Првата генерација кои се мора да ги спомнеме и тоа се првата генерација кои се оставиле впечаток за градот Штип, тоа се Михајло Балов, Тодор Кралев, Велев, Мише, некој да не заборавам, ја покасно се уклучив Барбареев Трајче и така да овие се постигнувале резултати на ниво на градот Штип. Немавме некои позначени резултати постигнато на републичко ниво, но мора да признаеме дека во тој момент скопските екипи, па во Прилеп, Тетово беа поквалитетни од нас. Но со текот на времето, бидејќи во градот Штип ние како клуб трениравме во ДТВ Партизан и тамо клубот екзистираше како друштво на Партизан, но подоцна со текстилниот комбинат кој формира спортски друштва, во тие спортски друштва спаѓаат ракометниот клуб, фудбалскиот клуб, шаковскиот клуб, пинг-понгарскиот клуб, доста екипи и ние како екипа бевме во склопот на текстилниот комбинат Македонка кој доста помагаше и го формираше пинг-понгот во градот Штип. Но со појавување во 1968 година на иницијатива на Милан Хроват се формира градскиот клуб и го носи името Брегалница. Клубот го формира Милан Хроват, мора да ги споменеме луѓето кои се првите луѓе, тоа Илиев Стево, Кожинков Ацо и ја како тренер на екипата. Како што реков, од 1968 година до 2010 година јас сум тренер на пинг-понгарскиот клуб Брегалница, Мак Промет, Југо Кокта, Брегалница и денес Гоце Делчев. Да кажам дека нашиот клуб, како во пионер, со текот на времето, ние млади створивме база. А за тоа, за да постигнеме ние резултати, имавме спортско каче, а тоа трениравме во стариот пензионерски дом. Тука излегува генерациите Кикиритко Борче, Драги Јорданов, Симоновски Драги, Здравко Панче, Шопо Венцо, доктор Жан Митрев, доктор Саше Кедев. Тоа се плејада од млади, некој да не заборавам, имам ги запишено. Потоа генерација Барбареев Ване, Барбареев Кире, Смоли Саша, Кралев Александар, Младеновски Филип. Исто така мора да споменеме дека во 1968 година кога формиравме после неколку години и формиравме женска екипа. И исто така и женската екипа постигнуваше одлични резултати. Мора да ја споменеме како прв во 1959-60 година Олга Стојанова е републички прва. Женската екипа 59-60 година е два пати републички прва. Манева Наташа, републички првак исто. Чичевска, Николич Кате, Радосавлевичана и друго. Овие, ние како што
постигнувавме резултати на ниво на републичко ниво, ние учествувавме и на државно ниво, тоа е во бивша Југославија. Нашите пионери постигнуваа исто така завидни. Барбареев Кире беше трети во Југославија, во Цетиње, во пионери. Ване Смолич на меѓународен турнир беше прв од 9 земји, Кралев Александар. Така да, само ќе нафрлам некои податоци. Во пионерската екипа од 1991 до 1996 година е била 7 пати републички првак. Младинската екипа од 1991 до 1997 година исто така била 7 пати републички државен првак. Сениорската екипа исто така е 6 пати била, или од 1997. Единствен клуб кој 4 пати поред го има освоено титулата државен првак на Македонија. Јуниорите исто така, женските исто така. Мора да кажеме, пионерскиот првак се биле Барбареев Кире, Барбареев Ване, Смолич, Кралев Александар. Значи, еден период во 1994 година, мора да кажам, ние како екипа бевме прогласени во Штип како една од најуспешните и требаше да бидеме прогласени како најуспешна екипа во држава, во Република Македонија. И самиот се прашувам, ние од 10 државни прваци освоивме 9 пионерски првак од нашиот клуб, екипно пионерски првак нашиот клуб, екипно младинци нашиот клуб прво место, младински првак од нашиот клуб, сениори, така да не ве замарам, со податок, нашиот клуб има доста голема традиција и, како што реков, дека нашите пинг-понгари, сега ние мора да спомнеме дека овие резултати што се постигнати, мора да ги спомнеме и луѓето кои се помагале на овој клуб. Како што реков, мора да ги спомнеме Панче Камчев, директор на Чател, Ванчо Брашнаров, Душко Прошев, имам некој да не заборавам, Ангел Миладинов, Југо Кокта, кој најголемите успеси сениорската екипа ги има постигнато во негов период како председател и како спонзор. И така да, како што реков, нашата екипа во овој период е дала голем допринос за пинг-понгот на градот Штип, како на градот Штип, така и на Републиката. И на крајот, малку сум возбуден, бидејќи многу ми е тешко да зборувам за мене, бидејќи од период од 68 година сите пинг-понгари до 2010 година се тренирале во пинг-понгарскиот клуб Брегалница, а тренер на тие деца е бил Барбареев Трајче. Тоа сум јас. Малку ми е многу незгодно да зборувам за мене, но дојдов во... Уште еднаш благодарам за искажано за време. Ване Барбареев, првиот тренер на екипата. Почитувани гости, дами и господа, пријатели на пинг-понгот. Чест ми е задоволство да го поздравам градоначалникот на општина Штип, покровител на оваа трибина, примариус магистар Илчо Захариев, председателот на Пинг-понгарската федерација, господинот Гавевски Јован. Пинг-понгот е забавна игра и е во состојба да задоволува потреби на голема маса на луѓе. Младите и возрастните со големо воодушевување го удараат белото топче речиси на секаде каде што има минимални услови за тоа. Милиони луѓе во одредени прилики доаѓаат во контакт со оваа игра. Бидејќи има едноставни правила, а и целата игра се чини многу едноставна. Бидејќи во суштина само треба да се префрле топчето во полето на противникот. Но сите оние кои што оваа игра, пинг-понгот, сакаат да играат на едно високо уметничко ниво, нив ги чека многу тешка задача, многу учење и вежбање. Пинг-понгот е една од најсложените и најкомплицираните игри со топче. Се игра на мал простор, топчето е мало, се игра со голема брзина, огромен број на техничко-тактички елементи, разноврсен
елементите од играта се преминуваат во минимален временски период. Потребно е брзо мислење, добар рефлекс и автоматизирани движења. Со оглед на тоа што оваа тема, оваа трибина, нашите деца да изучуваат магијата на пинг-понгот, моето излагање ќе биде насочено кон методиката на обучување и селекцијата на децата, како пресудна улога за создавање на еден вистински спортист. Токму затоа тренерите и професорите по спорт и рекреација имаат основната пресудна задача, а тоа е селектирање и запознавање на децата, односно да им се укаже на детето која е неговата цел. Клучно прашање на секоја спортска игра е воспитната работа. Главна задача на секој тренер е да го зголеми и прошири бројот на млади играчи во својата екипа. За ова не е доволно само едно стручно знаење, потребно е голем ентузијазам и љубов за овој спорт. Затоа што, да не се залажуваме, многу добро знаеме дека работата со младите не е спектакуларна, но не носи брзо успех, туку бара многу трпение и напор. Меѓутоа, само оние кои што на ова го посветуваат својот живот, само тие знаат што е вистинска радост. Нема поголема радост да се научи некого на нешто што не знае. Најголем број на тренери и стручни лица се на мислење дека возраста од 7 до 9 години е идеална за почеток, најпогодна за совладување на техниката на овој спорт. Се поставува прашањето зошто. Пинг-понгот е игра во која што е потребно минимум 4 до 5 години внимателна тренерска работа за совладување на основните технички елементи, од каде што подосна, според најголем број на тренери, децата да можат на возраст од 12 до 14 години да ги постигнат просечните резултати на меѓународно ниво. Како правилно се изведе на селекција на млади играчи е најчесто поставувано прашање, односно како да ги тестираме младите пинг-понгари да се изврши една правилна селекција. За правилен избор на младата популација, како да се тестираат децата? На почеток им се дава рекет и топче и се следи работата со нив, но во исто време се следи нивната општа физичка способности, односно како трчаат, како се движат и каква е нивната координација во простор. Од мое искуство можам да кажам дека потребно е да се следа децата временски период од 6 до 12 месеци и дури потоа може да се изврши на правилна селекција со што ќе се видат способностите на децата за понатамошниот развој во пинг-понгот. Една од најважните карактеристики во пинг-понгот е брзината, односно брзината значи две работи: брзина реакција и брзина акција. Поимот брзина реакција значи да секој млад спортист концентрацијата да ја насочи кон топчето, додека пак брзината акција зависи од снагата на мускулатурата, односно со која што мускулатура треба се подвижи телото и рекетот со максимална брзина. Карактеристиките во пинг-понгот се променија значително благодарение на промената на правилата и реквизитите. Па наместо да имаме игра која е карактеристична за брзина и снага, денеска имаме игра која што е карактеристична со спин и снага. Во игра се дава повеќе ротација, а тоа се постигнува со брзина. Пинг-понгот е спорт во кој можам да кажам дека имаме најголема промена на правилата и реквизитите. Се со цел да биде подинамичен, атрактивен спорт. Односно, се донесува правила кои одигруваат значајна улога за развојот и завршувањето на оваа игра. Најчесто можам да кажам дека се променија драстични правила во играта, па така порано имавме сетот траеше до 21 поен со 5 серви, денеска имаме да сетот трае 11 поена со 2 серви. Топчето се зголеми, радиусот на топчето од 38 мм се зголеми на 40 мм, имаме промена на самолепливи гуми, а од ова година наместо топче од каучук имаме пластично топче. Пинг-понгарскиот клуб денес го носи името Универзитетски пинг-понгарски клуб Гоце Делчев, кој има долга традиција во овој спорт. Во својата историја има голем број на подеми, но и падови. Во подолг временски период низ редовите на овој клуб помина голем број на генерации кои што оставија свој белег во историјата на штипскиот и македонскиот пинг-понг. Пинг-понгарскиот клуб во самостојна Република Македонија неколку пати го менуваше своето име, почнувајќи од Брегалница, Макпромет, Југохокта, при што денес пинг-понгарскиот клуб е во состав на Универзитетскиот спортски центар при Универзитетот Гоце Делчев. Во овој временски период се променија неколку генерации кои што оставија свој белег и високи спортски резултати зад себе.
почнувајќи од една од најдобрите и подобрите генерации, а тоа е генерацијата која што ја донеси првата шампионска титула во градот Штип 1991 година, тоа е генерацијата на пинпонгари, ветеранот Јорданов Драги, Барбареов Ване, Барбареов Кире, Богатинов Саше, Китанов Роберт. Тренер Барбареев Трајче. Тогаш екипата настапуваше под името на пинпонгарски клуб Прегалница. Во периодот од 91 до 98 година оваа генерација освои голем број на шампионски титули, тргнувајќи од пионерска, младинска конкуренција, па се до сениорска конкуренција, каде што зедо и учество на голем број врвни спортски манифестации, почнувајќи од балканските правенства, европски правенства и светски правенства. Во овој период, од редовите на пинпонгарскиот клуб Прегалница е и првиот селектор на репрезентацијата, а тој е тренерот Трајче Барбареев. Потоа следи генерација на млади пинпонгари, тоа е Смолич Саше, Кралев Александар, Младеновски Филип, каде што дадоа посебен белег во младинските категории, освојувајќи ги пионерските и младинските државни првенства. Меѓутоа најзабележителен спортски резултат во аналите на штипскиот и македонскиот пинпонг ќе се памети генерацијата Барбареов Ване, Барбареов Кире, Младеновски Филип, Кралев Александар, Китанов Роберт, каде што во периодот од 2004, 2005, 2006 и 2007 година 4 пати поред ја освоја шампионската титула во сениорска конкуренција, а и беа носители на репрезентацијата, каде што учествуваа на неколку европски и светски првенства. Тогаш настапувавме под името Југококта. Почитувани, денес пинпонгарскиот клуб е во состав на Универзитетскиот спортски центар при Универзитетот Гоце Делчев. Во овој период настапува млада генерација на играчи, предводени од Костовски Петар, Саздов Игор, Костадиновски Филип, Саздов Дени, тренер Барбареов Ване. Овие играчи потекнуваат од младинската школа на пинпонгарскиот клуб Гоце Делчев. Тие се основен двигател и костур на првата екипа која настапува во првата Суперлига на Република Македонија. Оваа генерација остави посебен белег во пионерска и младинска конкуренција. Тие се носители и го представуваат костурот на репрезентацијата во младинска конкуренција, каде што зедоа учество на неколку балкански првенства, и тоа во Србија, Турција, Бугарија. На крајот од моето излагање, сакам да дадам еден апел до помладата популација, а тоа е да се бават со спорт, бидејќи спортот е единствен двигател кој што ќе може да го развие психофизичкиот развој на еден млад човек. Дали општина Штип со нашиот градоначалник и УГД како тим, дали можеме да видиме демарките на едно европско првенство, кога можеме да организираме балканско првенство на песок, зашто да не можеме да организираме и балканско првенство во пинг-понг? Зашто мислиме? Па видите, пинпонгарскиот клуб Гоце Делчев ги има сите основни услови за организирање на ваква манифестација, тргнувајќи од тоа да пинпонгарскиот клуб секоја година организира младински, пионерски државни првенства. Ова година ќе го организираме и државното сениорско првенство, така да се имаме во план, имаме услови, како што реков, да организираме едно балканско првенство. За тоа бара голем ангажирање, добра екипа која што ќе може да го организира ова првенство. Така да се надеваме дека во соработка со собранието на општина Штип и градоначалникот, како и со помош на Универзитетот Гоце Делчев, ќе успееме барем еднаш да организираме едно балканско првенство кое што ќе остане во историјата на македонскиот пинг-понг како Штип град кој што прв организирал вакво првенство. Дека предизвика балканско првенство, тоа веќе се земјите во Балканот, можеме така нешто да правиме. Парите не треба да бидат проблем, ние ќе видиме дека со колку многу малку пари, а како за мене беше импресивно, тоа имаме 6-7 титули во трети категории узастопно, 2 клуба имаме во Суперлига Штип, од 8 екипи. Да. Джоаре нешто 20% или 15% се екипи Штип. И навистина, овие 10 екипи се случаат добро. Зипалниот кој се нашиот клуб Ишок и Гоце Делчев се доказа дека може да биде организатор. Средството не треба да биде проблем, значи потрашање парите не би требало да биде проблем за таков настан, но ова што видиме мене ме отвори нови видици вечера, за да не станува покасно. Мислам дека најважниот дел е колку сме ние правични при поддршката и стимулирањето на одредени спортови. Ние поединечно помагаме, тука е Костовски, се труда колку може преку општина да помогнеме негови настапи од странство, но тоа е премало. Мислам дека треба да направиме многу повеќе. Генерално во тој до крај се размислува. Правилно распределба на средствата. Амбиент, не се содржа во нашиот клуб. А замислете,
целите нема ни добри поштаби, така ли? Кошер, по сите стандарди. И тука мораме да размислиме да едната година во буџетот планираме некои пари и за пинг-понг малку повеќе, но пред се за кошарката, бидејќи видов голем потенцијал во нашиот кошаркарски клуб, затоа што сепак кошарката е еден од водичките спорти во светот покрај фудбалот. Оваа година во фудбалот мислам да профајаш Карл Косовски, многу пари, малку. Ние не можеме да играме фудбал, не можеме да играме. Благодарам, господин началниче. Само това присуство, кажувам дека сум голем љубител на пинг-понго и ми мило што чув сите тие резултати на луѓето во водат пинг-понго, но за жал сите вие трибини, аз сум присутен скоро на сите, мислам дека само на една не бе присутен, и имат иста концепција, евоцираме спомени. Со излучок на Кире Барбарел што потекна некои прашања што има потреба од една трибина кај што треба ние да расправаме за спорт у Штип. Годините минат, ние немаме никаква стратегија у Штип. Уште не сме разграничили што е такмичарски спорт, што е рекреација. Кај нас спорт у моментот е сведен на чиста рекреација. У тоа сум убеден и кој ќе има трибина, ќе ги кажем и факти. Инако што се однесува до младите, мислам дека во овие трибини треба дел од концепцијата треба да ја објаснеме на младите деца, тука што се придобивките од спортот, очекуваат да речеме сите вие играчи што се биле да кажат што е тоа што се добиле од спортот. Пример тоа може слободно каже Иван и Кире и Петар и сите да слушнат тие деца кои се придобивките од спортот. Добре, господин Израев. И мислам дека вие трибини се во ред со ваква концепција, али има потреба, повеќе од потреба има да седнеме спортските работници со градските татковци, да направиме една стратегија. Присутни, одиме со нешто повеќе тема, конкурсот за најдобар состав на тема пинг-понг. Прво место сосема оправдано и заслужено Марија Михајлова. Да го слушаме составот на Марија Михајлова. Марија Михајлова, помечените Гоце Долчев, подршна Денисла Тричешни. И веднаш да кажам, ментор, професор по магистратурата литература, господинка Весна Јованова. Поздрав и до ментор. Пинг-понг. Оно што го карактеризира секој спорт е јасната цел, комбинирана со впечатокот за индивидуална вештина или способност. Еден од тие спортови е и пинг-понгот. Пинг-понгот е една од најдинамичните спортски дисциплини. Пинг-понгот е спорт во кој двајца или четворица играчи удираат малечко топче, односно лоптица, насочувајќи го еден кон друг. Се игра на површината на една маса со мрежа на средината. Целта е да се удри топчето така што тоа ќе се префрли преку мрежата и ќе отскокне на противничката страна од масата на начин кој ќе го спречи противникот да стигне до него и да го врати кон противникот. Овој спорт е измислен во Англија. Пинг-понгот се игра на правоаголна маса со димензии 2,7 на 1,5 метри на 76 см височина. Масата е поделена на два дела со трансверзална мрежа, висока 15,25 см. Цел на играта е да се добијат првите 11 поени со минимална разлика од 2 поена во однос на противникот, што значи и добивање на сетови. За да се освои партијата мора да се освојат 3 од 5 предвидени сета. Топчето мора прво да отскокне еднаш во полето на серверот, да помине над мрежата и да го допре полето на противникот. Пинг-понгот е еден од најбрзите спортови за рефлексна брзина. Освен како професионален спорт, него може да го играат и како рекреативен спорт од најмлади до најстари. Како и секој спорт, така и во пинг-понгот надпреварувачите треба да ги пременуваат правилата во играта и кај надпреварувачите треба да се развие спортски дух на ферплей игра. Во денешно време напредокот на информатичката технологија е на највисоко ниво, со што младината се повеќе го запоставува спортот. Затоа треба ние младите да сватиме дека за подобро здравје треба да посветиме што помалку време на компјутерот и да се насочиме кон спортот. Секој треба да издвои време за некоја спортска активност. Треба да се развие спортскиот дух кај сите луѓе, а особено кај децата. Здраво тело во здрав дух, а спортот е половина од нашето здравје. Затоа да се трудиме да настојуваме да спортуваме.
Голема чест ми беше да го напишем овој есеј и да го поканам градоначалникот на општина Штип, примариус магистар доктор Илчо Захариев. Одиме понатаму, спортот како појава и понатаму продолжува да ги освоја симпатиите на народните маси, покусно наречени љубители на спорт. Меѓутоа, како се чувствуваме, како се чувствуваат спортистите лично во средината, како го прифаќаме поразот и како се градуваме победата. Дозволувам тоа да го каже еден од членовите на УГД, младиот и талентиран репрезентативец на Македонија, Петар Костовски. Добро вечер на сите присутни, спортисти и спортски работници. Јас сум Петар Костовски и сум ученик во гимназијата Славчо Стоименски и сум член на пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев во Штип. Имам 16 години и веќе тренирам и 10 години веќе тренирам пинг-понг. Покрај пинг-понгот запознав многу пријатели и се изградив најважно како спортист. И со многу работа и тренинг и со помош на тренерите кои сум ги имал до сега, имам постигнато повеќе резултати. Некои од нив се 3 пати државен prvак на Македонија во пионерска конкуренција, екипно и дубл во пионерска и младинска конкуренција, на повеќе меѓународни турнири кои повеќе први места, секако и втори и трети. За мене спортот, особено пинг-понгот, е најважна работа и бидејќи и за секој млад човек и бидејќи тоа ме исполнува. И препорачувам на сите млади и мои врсници да се бават што повеќе со спорт. И за крај сакам да ги поздравам сите присутни спортисти и спортски работници. Благодарам. Почнуваме присутни во сите спортски клубови, најтешка работа се знае кои секретар се знае. Дали така е во нашата федерација, ќе не запознае нашиот драг гости на Скопје, господинот Ивица Власенов. Да ви кажам најискрено, многу ми е драго што учествувам на оваа трибина, па за толку години многу малку вакви трибини сум учествувал. Сакам да го поздравам градоначалникот за ова што го прави за нашиот спорт и многу ми е драго. Ова е втор пат како се изненадувам во градот Штип. Прв пат се изненадив пред многу години, кога дојдов да ги прогласиме најуспешните екипи во сениорска конкуренција и ми кажа дека од надпреварот има радио пренос. Јас до сега, мислам до тогаш, на наши надпревари не сум видел радио пренос некој да пренесува од нашите надпревари. Тоа ми беше првото изненадување, ова ми е второ и се заблагодарувам на градоначалникот што расправа за нашиот спорт. Трајче Преска рече Барбареев дека сам за себе не сака да зборувам, а јас ќе кажам за него. Долго години сме заедно и градот Штип е голема благодарност што го имал Трајче. Тој целиот свој живот го помина со пинг-понгот. Од кога сум дојден јас во федерација негде околу 82 година, се знаеме долги години и со голема заслуга е негова за секоја година во репрезентативните селекции на Македонија имало или пионер, или младенец, или сениор. Мислам дека нема година да немало едно дете од Брегалница. Зборам за Брегалница, а понатака и го Кокта и сега Гоце Делчев. Значи, голема благодарност за Трајче Барбареев и од страна на федерацијата и на 60 години, кога славевме нашата федерација 60 години постоење, ние изразивме нашата благодарност со плакета за неговата работа за сите овие години што направи за клубот Брегалница и сите оние други имења под името на клубот. Некој спомна, дали Ване спомна, дека може да ви кажам на кратки црти, Сојузот организира 4 лиги, ги организира сите државни првенства,
сите изборни турнири. Од скоро време имаме и стипендии за децата, за пионерите, младинците, и значи да се направи правилна ранг листа. Ние правевме од државното првенство најдобрите 8 ги биравме, па правевме изборни турнири и правевме ранг листа онаква каква треба да биде. Петар бил од на таа ранг листа, Саздов бил тука од овие деца присутни, значи взимале стипендија. Тоа е голема работа за спортот, што децата од мали својата работа некој ја вреднува. И е голема работа за нив од најмалите години да знаат дека нивното оној тренинг нив некој го вреднува и некој сака да го вреднува. Покрај тоа ние организиравме во нашата држава балкански турнири меѓународни сме организирале, многу семинари, сме ангажирале тренери од странство. Например, 2 години имавме, 2,5 години имавме тренер од Бугарија. Една година имавме тренер од Тајван. Целта на федерацијата ни беше да нашите тренери учат од некого тука. Не тој да дојде да ги тренира една година децата и да си замине. Нашата цел ни беше во федерација да тие луѓе ги научиме да работат подобро, за да можат тоа да го пренесат понатака во своите клубови. Добро е што овде во Штип, во клубот Гоце Делчев, Ване се определи да заврши факултет за физичка култура, значи се определи за тренерски позив и добро е што после Барбареев Трајче ќе продолжи он и ќе има клубот добра перспектива, затоа што имаат и добри услови, човекот е од струката, бил бивши пинпогар и може да направи многу за развој на пинпогарскиот спорт во Штип. Јас не би должил многу, само сакам да кажам дека ние сме имале резултати највеќе до пионерска конкуренција, до 15 години. Сме имале и трет на Балкан, сме имале во парови трет на Балкан, пред една недела имавме до 21 година во Тирана наше дете кој освои бронзана медаља. Сакам да кажам, со таа работа, спомна и Петар, со 4 пати неделно, ние пак носиме медаљи. Замислете да тренираме како другите земји околу нас, како една Романија, Србија, Бугарија, по 4 до 6 часа дневно. И да имаме професионални тренери. Тогаш и ние ќе имаме. Ние имаме таленти. Јас толку години сум тука, многу таленти поминали низ нашата држава. Ама не сме вложиле во нив. Прво не можела да се вложи во клубот, а потоа и во репрезентацијата. Значи, најважно е за мене да се избориме да имаме професионален тренер. Тој тренер ќе се грижи за тие деца, тоа ќе му биде работа и со таква работа ќе имаме професионални резултати. Со аматерска работа имаме аматерски резултати. Имаме таленти, секоја сме имале таленти и имаме и денес. Еве ги гледам овие дечиња ваши, тие се големите таленти. Петар беше голем талент, Саздов, сите тие деца се биле во репрезентацијата, учествувале на балкански првенства. Значи, со една постручна работа, со професионална работа, мислам дека може да се постигнат големи спортски резултати. Господине секретар, ваше видување за квалитетот на Суперлигата како екипи, како целата лига, ваше резултат? Па ние сакавме со смалување на бројот на екипите во лигата да направиме подобар квалитет. Не е исто да имате 15 екипи во лигата, ние имавме 6, па ги зголемивме. Јас мислев дека и со 6 е подобро. Затоа со 6 екипи во лигата секоја недела имаше по 1 до 2 дерби утакмици. Добро. Имаат клубовите, Македонија е голема, има повеќе градови, има центри повеќе, го зголемивме тоа на 8 екипи. Во оваа ситуација сега како што е Гоце Делчев имаат промена на играчи, имаат млади деца кои се голема перспектива за овој спорт во вашиот град, али ова година мислам дека ќе биде пак клуб од вашиот град, мислам дека шампиони фак ќе бидат прваци на Македонија. Тоа го покажуваат од самиот почеток сега, се поискусни играчи, таму е истите играчи кои некогаш беа членови на Брегалница, тоа се Богатинов, Кралев. Сите тие играчи биле значеле во нашиот спорт и во државата. Сите играчи биле во репрезентацијата наша. Значи се играчи кои потекнуваат од клубот Брегалница и мислам дека оваа година тие ќе бидат и прваци на Македонија екипи. Ви благодарам за вашите искрени одговори. Дали имаме прашања до господинот секретар на федерацијата? Што го читаш и нешто за тоа се. Имаше еден дел кој што пишуваше ние младите да се отргнеме од компјутерите и повеќе да се освестиме и повеќе внимание да посветиме на спортот. Да, ама за кого тоа пишуваше? За кого? Дали за неа и за сите тие што си одеа,
и сите видеа што седат цело време на телефоните и на компјутерите и што не ги гаѓа за спорт и што цело време за оваа трибина збора дека е досадна и што сакат секогаш да се отидат под изговор и да се оправдат дека ние сме треба да се шетам. Ја ќе бидам отворен и искрен, ако сакат дека ми се налутат сите, позаиме. Сите ще учат. Браво. Само еден пример да се надоврзам ако може на ова. Може, побрзо. Јас работам и како тренер. И еден ден до ова момче ме испровоцира да кажем една случка. Јас работам со едно дете индивидуално. Работиме сат и пол сам со него. И еден ден доаѓаат две другарчи на негови на тренинг. И ја викам, шо барате вие? Па вика, ние сме другарчи на Иван. Што сакате? Викам, сакаме да гледаме како тренира. Ова момчето што каже, исто така го повторам. Сат и пол тренинг. Детето жива вода, јас жива вода. Тие двајца седнаа на столше, цел тренинг вака со телефоните. И заврши тренингот, викам, вие го гледавте Иван? Да, вика го гледавме. Како го гледавте кога цело време само на телефоните играте? Сакам да кажам, децата во клубовите, треба со самите клубови, треба да ги привлекуваат децата, да со плакати разни, да ги информираат во училиштата, во основните училишта, за да ги привлечат да дојдат да спортуваат. Дали е тоа пинбол, дали е одбојка, дали е било друг кој спорт. Мораме ние сами да правиме, тренерите во клубовите, луѓето од клубовите, да ги натераме тие деца да дојдат во сала. Најискрено ви благодарам од името на нашиот градоначалник, управител на трибина и од општина Штип. Благодарам. Секој добро, значи нашата администрација Благодарам. треба да биде во средствата на администрација. Еве, почитувани присутни, лека полека, изоѓавме до самиот крај на оваа трибина. Не мора да го фатам за збор здраво за готово дечко што каже така, меѓутоа од друга гледна точка наистина е тоа така, меѓутоа одиме понатаму. Значи последниот наш соговорник ќе каже за неговото богато искуство во полето на пинг-понг. Значи го повикувам со особена чест за да дојде на добрите судии во Македонија во пинг-понг. Тоа е меѓународниот судија со највисока светска и европска лиценца. Господинот Предраг Чолович. Добро вечер за сите, почитуван градоначалник, почитувани присутни. Навистина ми е задоволство што сум вечерва со вас. Имаше многу прашања, многу размислувања. Некој од колегите од другите спортови праша кои се придобивките. Ќе ви кажам во 2-3 збора. Благодарејќи на овој благороден спорт, јас сум во рамките на истиот на ова рамниште кое што сум. Тоа е, како илустрација ќе ви кажам, бев единствен учесник од Македонија на Олимпијадата во Лондон како судија. И да се навратам малку наназад, корените на сето тоа лежат таму негде кај 2000 година или можеби порано, кога јас почнав да судам во рамките на Македонија, бидејќи моите ќерки играа пинг-понг, со Ивица се знаеме многу години наред. И во тоа време, за жал сега починатите Ѓоко Митровски и Љубе Стефанов беа членови на судиската комисија на Македонија и не знам да ви кажам искрено како, некако ме наговорија да станам јас член, ме повикаа и со нивна подршка веднаш ме турна во Огин. Значи, јас се подготував за тој испит, за среќа сето помина во ред, заедно со мене, пак ќе кажам починатиот колега Љупчо Весковски, бевме првите меѓународни судии од независна Македонија. После тоа сето тоа продолжи, ние работевме на едукација на нашиот судиски кадар и во овој момент Македонија има 8 зборувам само во независна Македонија, значи 8 меѓународни судии и покојниот Весковски 9. Значи, нашите судии нема каде не суделе.
од Балканијади, од европски првенства, од професионалните ITTF Pro Tour надпревари, каде што се одвиваат надпревари за награди од 100, 230, 150, 200.000 евра, до светски првенства, до универзијади, па и до олимпијади. Покрај тоа сега ќе бидам малку пристрасен, бидејќи мојата помала ќерка, која е сега ваш сограѓанин, тука е машена во Штип, беше најмладиот европски меѓународен судија со 18 години. Веднаш после тоа, таа судеше на првата младинска олимпијада во Сингапур и го судеше финалето. Па дури после тоа јас отидов во Лондон како втор македонец на олимпијада. Придобивките се големи. Прво се чувствувам многу богат, да имам, не знам ни самиот колкав број на пријатели. Суди, тренери, играчи, колеги од спортот, значи сето тоа сте го почувствували и вие, бавејќи се со било како спорт. И да се надоврзам на муабетот на она момче таму позади што спомна, порано во училиште се бегаше од математика, од физика, од такви работи, сега гледам дека многу мал број деца одат на физкултура. Во ред компјутерска техника, сето тоа е пожелно да се владее, меѓутоа да се вратиме на таа стара изрека во здраво тело, здрав дух. Меѓу другото, и пинг-понгот е еден таков спорт кој што на човекот нема да му даде некоја енормна мускулна маса да стане атлета, меѓутоа неговите човечки квалитети ќе ги подигне. Јас сум бил сведок од најголема можна близина да ги гледам емоциите на играчите кои се на крај на мечот, за секој поен се борат до последна капка пот, а после тоа ќе се гушнат со противникот и како пријатели ќе се заминат. Тоа е добивката. Значи, покрај тоа што телото станува дисциплинирано, што духот станува дисциплиниран, се засилува менталниот склоп на секоја личност која што се бави со тој спорт. И мислам дека тоа треба да биде и поентата на бавењето со спортот. Не мора секој да биде шампион, не мора секој да биде врвен играч, нека биде врвен човек. Не знам што друго да ви кажам, значи навистина ми е посебна чест што сум со вас, а може Бога да ви го пренесам од прва рака. Сега имаме прашања за господинот судија, почитувани присутни. Господин градоначалник, прашање за господинот судија? Вие се веќе разговарахме и јас дека нови се знаеме за Наред, добро, благодарам господин судија, господин Чолович, многу успех во вашата работа. Почитувани присутни, еве веќе дојдовме до крајот на трибина, од името на нашиот градоначалник, од името на општина Штип, ви благодарам што бевте присутни, значи само да ги разделиме признанијата и ќе ве поздравиме специјално, да ви сакаме се најдобро. Јас упатувам благодарност за соработката на мојата почитувана колежка Горка Стоичевиќ и ЕАМ фирма Штип. Аплауз за нив двајцата. Повикувам Марија Михајлова. Весна Јованова, ментор, професор по математика и јазик. Најдобриот пинг-понгар земјата година во пионерска конкуренција, Петар Костовски. Легендата на македонската и европската сцена, Кири Барбарев. Неуморниот тренер Ваня Барбарев, Сатор Сенергија. Легендата на македонскиот пинг-понг и основоположник на пинг-понг во Штип, Рајче Барбарев.
Ивица Гласович. Председателот на Федерацијата, господинот Јован Гаревски. И најдобриот судија во последната деценија, Предлад Чолич. Една фотографија така и, значи, поздрав до ЕАМ, благодарница и признание за ЕАМ. Доволно Почитувани присутни, благодарам и секој добро за ново година.